Поздрав луѓе, добро дојдовте во новото видео. Не, не, не ми е така интрото, бе. Мора. Поздрав сите луѓе, јас сум Стефан од каналот Секлама, како што можете да видите. Е, ова е малку боле. А сега одиме со Ма немој. Ма немој. Ето така, денеска си гледаме Snapchat фејлови. Малку глупи луѓе, малку паметни, малку фејлови, се вкупно. Ќе биде интересно до некаде. Првото, традиција ни е, нели, да започнеме малку посилно, така и почнуваме и сега. Селфи пред Биг Бен, иако не е пред Биг Бен. Така. Ако ништо друго, барем е среќна. Тоа е добро. Океј, еве, не и се мешаме, нема да ја судиме. Само ќе прочитам што напишала доле. Доле пишува: „Ве молам, не ме осудувајте, не ме судете, како год. Вие не ја знаете мојата приказна.“ На чело и пишува YOLO, поточно You Only Live Once, живеј само еднаш, бла, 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 и пишува уште нешто, рече да не ја судиме, не ја судиме. Одиме на следното. Леле, зошто некој би сликал вакво нешто? Навистина не ми е јасно. Добро, ова да заебаваш партнер, сегашен дечко, девојка, маж, жена, малку океј, интерни шеги, ама ова баш не е за интернет, па добро, еве уште едно. Ова до некаде и победа и фејл, појма немам што е. Вели, очигледно FIFA е поважна. Сликата си изгледа како што изгледа, можете да ја видите. Добро, јас сум тргнат доста, може, ама, ајде, уште ќе се тргнам, да можете поубаво да гледате. Имаме уште една. Е, ова веќе е чиста победа. Иако, добро, и не и е. Тука нема што повеќе да коментирам. Се што сакате да видите, можете да гледате на сликата. Ја нема да... Добро, ова океј, не е океј, малку смешно е до некаде, мада и не е. Еве сликата, прво вика лажа, вели. Лажа, не го контролирам ова, не можам да го контролирам и мислам дека изгубив дел од веѓата, да, веѓата се викаше, од веѓата. Потоа втората објава, стори, што и да е, не користам Snapchat, појма немам што е. Вели, во случај дека сонувавте, мислевте дека ова не може да стане уште полошо. Ја од Сунгер Боб ова го викам шпатула. Како се вика, појма немам, не ме интересира, лажица, нека се вика како сака, шпатула е за мене. И потоа следното стори, ова го започнала во 5:45, 7:54, не направила ништо. Тоа е сега. А ние се префрлуваме на следната слика. Е, ова е жално за човекот што е долу. Сликата сѐ уште не ја гледате. На сликата пишува: „Мојот пријател одлучи да проба“, па да, ова е рагби, појма немам што е, не знам како се пишува. Проба да проба некој спорт, ми делува дека е рагби, да, и во заграда пишува: „Тоа е тој долу, тоа е тој долниот.“ А сликата изгледа вака. Жално. И смешно. Потоа имаме уште една слика. Сликата нема да ја преведувам, бидејќи има двосмислен превод, но сепак еден од преводите е покриена во мачка 24/7, а другиот превод самите видете си го. Ова е веќе фејл на слика, нема да и Snapchat фејл, пишува на LOL, laugh out loud, смеј се гласно, како год, небитно. Before anyone else, поточно душичката моја, како и да се вика, ме сликала додека спијам. Огледалото го издава. Тука имаме една гадно, пишува што пишува, еве ви ја сликата. Искрено, тоа е чиста гадост. Е, ова не знам како да го опишам. Не знам дали е за полиција или е за смеење, ама доле пишува: „Ве молам, некој нека ми помогне.“ Добро, не пишува „Ве молам“, него „Нека ми помогне некој.“ Ова ќе биде последното за ова видео. Доколку сакате повеќе вакви видеа, папнете му лајк на видео и претплатете се на каналот за да изгрмиме таа стотка, после стотката има да грмиме уште појако, ама буквално уште појако. Специјално ви се спрема нешто, ништо посебно, ништо страшно, ама ќе биде добро. Можам да ви кажам само дека содржи бројки, бројката е илјадарка, а сега што е 1000, ја тоа не знам. Мислам, знам, ама неćем да ви кажам. Сликата изгледа вака, пишува: „Брат, не грижи се, утре ја ќе ја оставам.“ Утре наутро, да. Ќе ти ја оставам или како и да е. Еве ви е сликата, најверојатно таа и ќе биде за тамнејл, појма немам, освен ако не направам нешто друго, но најверојатно тоа ќе е. Интересно. Тоа беше тоа од мене за ова видео, ние се гледаме следниот пат. Поздрав, луѓе. Всушност не. Не ми иде така аутро тоа, пред тоа, доколку сакате поздрав во наредното видео, можете да се претплатите на каналот или да го споделите видеово со пријателите и во коментар да напишете хештег херој и секој кој ќе го направи тоа добива поздрав во следното видео. Сега, поздрав.